Добре дојдовте во Студио 22. Вечерва имаме одлична дебата. Темата е моменталната криза со тоалетната хартија. Во студиото копјата ќе ги крстат поранешните премиери, политичари и експерти за темата со тоалетна хартија, господинот Зоран Заев и Никола Груевски. Господа, добра вечер. Добра вечер. Добра вечер. Благодарам на поканата. Тешки времиња за нашата Македонија, граѓаните се оставени буквално без тоалетна хартија. Па како вие, како поранешни политичари, гледате, и експерти пред се на темата, гледате на целата оваа криза? Па што да речем, во времето на ВМРО-ДПМНЕ имаше изобилство на тоалетна хартија. Сме иделе по надвор, и тоа по пет-шест пати на ден. Еми, вие, бога ми, сте по надвор. И Унгарија е надвор, сите знаеме. Ќе ве молам, не ми упаѓајте во збор. Јасно е дека оваа марионетска и подкуплива влада на СДСМ ги остави граѓаните со гол задник. Ќе ве молам, господа, да го задржиме нивото. Ја кажа да го задржиме, ама. Господине Заев, господине Заев, како вие гледате на кризата со тоалетната хартија? Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух, Северна Македонија нема да остане без тоалетна хартија. Моменталната криза е поради ВМРО-ДПМНЕ, која ја држеше во изолација оваа земја, па беше спречен секаков прилив на тоалетна хартија. Кризата предизвика и пад на денарот. Загрижена поради инфлацијата, владата предложи тоалетната хартија да биде прогласена за хартија од вредност. Па дали го одобрувате овој предлог од владата? Смешно е оваа влада да зборува за економија и слични работи. Сите знаеме во кое време се градеа болници, тоалети и слични работи. Вие само споменици градевте. Го испокрадевте народот. Ве молам, јасно ни е зошто немаме тоалетна хартија. Па прашајте го колегава, со каква хартија се витка марихуана? Е, како не ви е срам? До кога со фејки њус? Нека знае народот, тоалетна хартија ќе обезбедиме. Нашите стратешки пријатели, НАТО. Еве, од мојот пријател Орбан издејствував тоалетна хартија која ќе ја подариме на нашето македонско население да си ја подели. Помош од Орбан. Хартијата можете да си ја пикнете, да ми прости заедницата. Јас со своето семејство, успешни бизнисмени, веќе дониравме хартија за целото население. Абе, на кого бе ти да си ја пикнеш? Ќе ве молам, господа, да го задржиме нивото. Шо направи? Еј, шо фаиш бе? Дека бе така, бе? Шо бе? Гледавте Студио 22, ви посакувам среќно минато и пријатна сегашност. Ајде, не си играјте. Ме удри. Те удри.